каква е ситуацијата во Струмичката болница на инфективно одделение и на дневна ковид амбуланта? Има ли притисок? Пред се ви благодарам на транспарентноста. Ние сме секој пат тука отворени да може да ги дадеме точните информации. Во моментот бројот на PCR позитивни пациенти кои што се на инфективно одделение вкупно се 16 пациенти, меѓутоа хоспитализирани се 7 пациенти. Останатите се на дневна болница, значи со лесна клиничка слика и доаѓаат само за примање на терапија и за рехидрирање. Пациентите кои што се на оддел, значи тоа ни се 7 пациенти, од нив четворица се на повремена кислородна поддршка, а тројца од нив ни се на континуирана кислородна поддршка. Меѓутоа, она кое што е многу важно и морам да го потенцирам е дека пациентите кои што во изминатите неколку денови беа со тешка клиничка слика и моравме да ги транспортираме на во Скопје, во терцијарна здравна заштита, тоа се тројца пациенти и тројцата се невакцинирани пациенти. Истото можам да го кажам и за моментално хоспитализираните пациенти, значи оние кои што се со потешка клиничка слика, се пациенти од кои што двајци имаат примено сега пред неколку дена само прва доза, а другите се невакцинирани. Тоа ни покажува дека имунизацијата, значи вакцинацијата е многу битна и еден од значајните фактори, освен се разбира придржувањето на мерките кои што се надевам дека сите ќе ги почитуваме, ако сакаме да го сочуваме и собственото здраве и здравето на тие околу нас. Старосната структура вели дека овој четврти бран со делта својата претежно младата популација. Каква е состојбата? Значи, точно дека старосната граница е поместена. Значи, предходно имавме пациенти кои што доаѓаа некаде од 40 годишна возраст, па некаде до 80 годишна возраст. Оние пациенти кои што во моментот ни се хоспитализирани, кои што доаѓаат во инфективната амбуланта, бројот е значително зголемен. Јас ќе го кажам и тоа затоа што бројот на пациенти зависи од тоа колку матичните лекари ќе ја преземат одговорност за третирањето. Старосната граница е поместена, значи доаѓаат некаде веќе пациенти помлади од 25 годишна возраст па до 55-60 годишна возраст, значи дека потребно е навистина сите да бидеме одговорни и да се масовно вакцинираме. Време на годишни одмори, секако и здравствените работници го имаат тоа право. Како се снолгиате со кадарот, дали одговарате на сите потреби на пациентите овде во Струмичката болница? Пред малку спомнавте дека може би потребни поголема соработка со матичните. Јас можам да кажам дека бројот на лекарите специјалисти во Струмичката болница е многу мал. Тоа е еден пропуск кој што е направен во изминатиот период. Имаше многу број, мал број на специализација и ние навистина сега се соочуваме со дефицит на лекари специјалисти. Особено еве имаме само тројца инфектолози, имаме во моментот само заедно со мене 4 педиатри, имаме тројца невролози и сега имаме 6 интернисти, дојдоа, значи имаме нови двајца интернисти и благодарение на тоа можеме некако да се распределиме. Старите годишни одмори кои што моите колеги не можеа да ги користат и тоа важи и за средниот медицински персонал. Некако се прераспределивме и ги искористија мал дел од стариот одмор, значи не можеа да го искористат стариот одмор и сега мал дел по 7 по 10 дена правиме една рокада на персоналот да може барем да искористат, да можат да одморат, затоа што не знаеме што не очекува во наредниот период.